Започнаа чествувањата за ликот и делото на Прличев во рамките на манифестацијата Прличеви беседи во Основното училиште Григор Прличев, одбележан патрониот празник. Промовирана е книгата Охридски раскажувачи од авторите професор доктор Димитар Пандев и Славе Ѓоргодимовски. Охридските трговци ја почитуваат одлуката за замрзнување на цените на прехрамбените производи. Контролирани вкупно 75 објекти. Инспекторите најавуваат надзор и во текот на овој месец. Граѓанските организации може да поднесат предлог проекти во рамките на регионалната програма за локална демократија во Западен Балкан 2, објавен јавниот повик. Доделени средства од програмата за спорт и рекреација од буџетот на Општина Охрид за 2022 година. Ќе се финансираат програми од спортски клубови, спортски здруженија, спортски манифестации, спортисти и други правни лица од областа на спортот на територијата на Општина Охрид. Времето утре сончево со мала до умерена облачност, температура во интервал од -5 до 7 степени. Следевте Една минута вести на Охрид Ньюс.